Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, почитувани активисти, подржувачи и коалициони партнери, гордаш народе, можеме! И тоа како можеме? Успеавме, народе мој! Со убедлива и стабилна предност во моментот од над 3 пратенички мандати пред ВМРО-ДПМНЕ, со предност во моментот од над 3 пратенички мандати пред ВМРО-ДПМНЕ, со можност за еден или два уште повеќе, нашата коалиција можеме е победничката коалиција на овие парламентарни избори. Најголемата, најразноликата, најмокната и победничка, тоа е можеме! Волјата на народот се потврди. Поведуваме. Излегоа граѓаните и гласа за сигурна иднина, за заедништво и солидарност, за економски патриотизам, за ред и правда. Излегоа граѓаните и избра подобро денес и подобро утре. Патот напред е потврден на опасноста и кажавме јасно не. Драги мои сограѓани, имавме избори како што доликува на земја членка на НАТО, која граби кон Европската Унија. Мирни, достоинствени, слободни и демократски, безбедни и современи. Ви благодарам на сите кои денеска бевте активни учесници во ова ново поглавје од современата македонска демократија. Сите вие кои излеговте на овие најспецифични избори досега, сите кои го остваривте вашето избирачко право и кои учествувавте во враќањето на капацитетите на институциите и сите кои презедовте одговорност. Ви благодарам на сите! Почитувани граѓани, вие сте победници, бидете горди, имате и зошто. Денеска победи идината, победи на предокот. Има една стара поговорка македонска која вели: како ќе си постелиш, така ќе си легнеш. Епилогот на денешните избори се отсликува токму со оваа поговорка. Тоа значи дека сите учесници на денешните избори добија порака од гласачите според тоа како и на кој начин ги спроведуваа своите политики. Среќен сум што граѓаните ги препознаа вистинските вредности и ни дадоа можност да ги продолжиме нашите прогресивни заложби за убава иднина на Република Северна Македонија. Денеска концептот парите кај граѓаните го порази концептот обнова на режимот. Концептот на интеграција го порази концептот на изолација. Концептот што влече силно напред го порази концептот што сакаше да враќа назад. Концептот едно општество за сите ги порази лажниот патриотизам, конфликтите и поделбите.
и време е конечно сите мрачни и назадни концепти да завршат во неповратно минато, а партиите кои нудеа вакви поразителни политики да започнат процес на реформирање, на обновување. Почитувани граѓани, со оваа ваша подршка не задолжувате на одговорност. Патот е исправен, но мора да се работи уште повеќе и уште подобро. Ве уверувам дека ќе продолжиме тоа да го правиме и во иднина, со многу научени лекции зад нас и со големи проблеми решени и оставени зад нас. Следуваат раст на платите и враќање на парите на граѓаните уште повеќе. Следува масовно чистење на воздухот, на водата и почвата, следува екодржава. Следува уште поголема грижа за сите граѓани на кои им е потребна. Подаваме рака на секој на кој што му треба поддршка и помош. Следува уште подобра заштита на вашето, на нашето, на јавното здравје. Следуваат преговори со Европската Унија. И конечно, народе мој, следува правда! Следува правда! Знам дека оваа ваша поддршка пред се е уште една шанса за правда. И верувајте, добро знам дека тивкиот глас на многумина од оние кои не излегоа да гласат е став кој бара токму правда. Го слушнав и тој став, иако тивок, и на тој став му порачувам, ќе има правда. Ќе направам се твојот став да можеш гласно да го кажеш веќе на следните избори. Стојам пред вас заедно со мојот тим и се образуваме да работиме макотрпно за да дојде правда за секој. Економија – правда. Економија – правда. Економија – правда. На тоа се образуваме во следните 4 години. Тоа го барате од нас, тоа ќе го испорачаме. Повеќе пари и повеќе ред во државата за подобар живот. Тоа го можеме. Уште повеќе, уште подобро. И на вистина ќе покажеме дека можеме. Уште повеќе за нашата татковина. Уште подобро за сите вас, за децата и за внуците. Почитувани, ќе градиме уште поодговорни институции, уште потранспарентна власт која уште повеќе ќе се грижи за своите граѓани. Вам ќе ви служиме. Ова ќе биде влада на граѓаните. Прво граѓаните, после партиите. Ќе градиме нашата Северна Македонија како европска, модерна, дигитализирана, зелена, слободна, демократска, граѓанска, економски развиена држава, етаблирана членка на НАТО и преговарач со над 80% отворени поглавја со Европската Унија. Тоа е нашата цел, почитувани граѓани. Тоа е правецот, патоказот што го баравме, а вие денеска јасно го потврдивте преку вашиот глас.
Најбрзо можно влегуваме во процес на создавање нова, силна и уште поодговорна влада, посветено единствено на граѓаните. Предизвиците пред нас се големи, но уште поголема е мотивацијата на овие луѓе околу мене, на сите вас вечер во овде присутни и на целиот наш народ, на избраните пратеници, на идните членови на новата влада, да работат уште повеќе за да биде уште подобро. Почитувани граѓани, сега ве повикувам на ангажман. Одморете се летово, а на есен, сите заедно, секој од нас, да ги засукаме ракавите и да сработиме. Ве повикувам на учес. Ве повикувам на учество. Вие сте потребни, секој од вас. Успехот ќе биде и побрз, и поголем. Само ако на правиот пат се приклучат уште повеќе граѓани. Повикувам, охрабрувам да работиме двојно повеќе. Секој од нас, така ќе постигнеме двојно повеќе. Заедно чуда направивме. Да покажеме дека можеме уште повеќе, уште подобро за сите. Нека е честита победата, да живее СДСМ и коалицијата Можеме, да живее нашата Северна Македонија, да живеат сите наши граѓани. Да сте ми живи и здрави сите! Да, ете ја проследивме и пресконференцијата на лидерот на СДСМ Зоран Заев. Не знам дали ќе има евентуално прашање од новинарите, дали е предвидено. Можеме уште малку да останеме, ако сигурно ќе има некој прашање поврзано со коалициите. Новинарите имат предност за тоа што преку нив, нивните објективи, камери и фотоапарати ќе може да не слушне целиот наш народ. Ве молам за внимание за новинарите. Повелете. Повелете. Кој ќе биде вашиот партнер во владата? Со микрофонот ќе дојдем. Кој ќе биде вашиот партнер во владата, дали повторно ќе коалицирате со ДУИ? За ова прашање знаете дека треба да ги сочекаме резултатите. Реков, во моментот водиме три мандати, можно и 4 и 5, зависи како ќе прекрши донтот, заради тоа што имаме изборни единици уште 20% резултати, 13, 9, 11% од резултатите. Така да прво зависи од резултатите, а секако навремено ќе кажеме точно со кој имаме поголем мегдан фронт пред нас да правиме коалиција. Повелете друг? Да. Како го коментирате тоа што лидерот на опозицијата вечерва реши да не се обрати пред граѓаните? Ве молам. Дефинитивно неговиот концепт, национализмот, идеите за чиста Македонија, немањето ставови по сите важни прашања во сите овие изминати три години позади нас, но немањето ни фер понуда пред граѓаните во функција на недавање одговори, дали на вистина ќе имаме нови кавги дома, дали повторно ќе се караме со соседите, дали ќе се враќаме назад од интегративните процеси. Секако, сето тоа е причината за поразот на нашите опоненти. Јас верувам дека тој утре ќе си ја понесе својата одговорност и ќе се обрати до граѓаните. Секако, денеска е веќе тоа, имајќи во предвид дека е 2 часот наутро. Повелете. Господине Заев, ВМРО-ДПМН на последната пресконференција рече дека се уште е неизвесен исходот од изборите и дека од утре влегуваат во трка за формирање влада.
Ваш коментар. Добро, вечерва, вечерва, се е јасно. Вечерва, се е јасно, резултатите покажуваат чисти три мандати. Чекаме да дојдат гласови од поголемите избирачки места, каде што очекуваме да водиме со поголема разлика, и секако од доминантно албански средини и средини од помалку бројните етнички заедници, каде што го шиеме ВМРО ДПМН. И верувам, токму заради тоа, дека е возможно еден или два мандати да имаме повеќе. Нормално, во такви околности, кога одржавме лекција по демократија, по слобода, на најврвното демократско право, тоа е правото на глас. Покажавме како се гласа во земја членка на НАТО, која што има одлука за почеток на преговорите со Европската Унија. Покажавме дека сме кадарни да бидеме европејци кои што практикуваат европски вредности. Во такви околности очекувам, знае господинот Мицковски што, тоа што го очекуваат и неговите во неговата политичка партија.